Турнирот во мал фудбал за основни училишта во женска конкуренција е организиран, заеднички организиран од Општинскиот сојуз на училишен спорт на Струмица и Женскиот фудбалски клуб Партизан од Струмица, а под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Струмица. Овој турнир е влезен во општинската програма за прослава на празникот 11 октомври, на кој турнир зедоа учество четири екипи од основните училишта од нашиот регион. Вале, бегни унатре. Оди унатре. Јулија Станковска, членка на екипата на мал фудбал на Основното училиште Никола Вапцаров, најдобар стрелец и најдобар играч на турнирот по повод 11 октомври. Па, чувството е прекрасно. Јас постигнав четири гола, но и мојата соиграчка Пали Николовска постигна еден гол. И супер, чувството е прекрасно. Тренирам околу еден месец веќе во женскиот фудбалски клуб Партизан. Фудбалот го сакам многу, од маленка го играм, повеќе во мало, но конечно се отвори женски фудбалски клуб, па почнав да тренирам. Со многу труд и тренинг, секогаш може да се постигне успех. Фала. Благодарам. Драги членови на фудбалските екипи во основните училишта Струмица, овој турнир беше организиран по